Кога купувате мед во маркет или на пазар, никогаш не можете да бидете сигурни што купувате, бидејќи единствен начин да се препознае вистинскиот мед од фалсификат е со хемиска анализа. Иако постои законска регулатива за означување на медот, сепак потрошувачите се сомневаат во квалитетот на медот што го купуваат, особено поради фактот што во последно време на пазарот се појавија многу фалсификувани пчелни производи. Пчеларите предупредуваат дека производството на фалсификуваниот мед е толку изверзирано, што потрошувачите во никој случај не можат да направат разлика. Велат дека ова е голем проблем за нив, затоа што се создава нелојална конкуренција која практично ги уништува сертифицираните вистински производители на мед. Нас ни претставува проблем како нелојална конкуренција, меѓутоа и проблем за граѓаните или за потрошувачите. Сакаат да си набават мед, вистински мед, значи, за своето семејство, својата фамилија, а можеби земаат некои мешавини. Дали се тоа со гликози или нешто слично, не знам, не можам да тврдам. Меѓутоа, само инспекторите се тие што можат да земат соодветни примероци, мостри за анализи, да се направат лабораториски анализи и на некој начин да го спречат, значи да ја спречат оваа појава. Од Сојузот на пчеларски здруженија на Македонија со апел потрошувачите да купуваат мед само од проверени производители, кои пчелните семејства ги чуваат во чиста околина и не користат додатоци во нивната исхрана, а не од зелените пазари или од маркетите.